Јавноста ја бранува темата, нели власт, Мицковски, Груевски. Што е оно што се случува? Па, тоа што имав да кажам, го кажав јасно и гласно. ВМРО ДПМН и Македонија во овој момент имаат опција. Или да изберат оската помеѓу Демократската унија за интеграција, СДСМ, поранешни малубројни структури од ВМРО ДПМН, нивните тајни средби и да продолжи да тоне во криминал, корупција и национални порази, или пак да избере реформи и вистинска перспектива. Мислам дека изминатиот денови, барем од тоа што јас го гледам во јавноста, јасен е изборот и на ВМРО ДПМН, но на што исто така ме охрабрува е што голем број сограѓани или јадници изминатиот неколку дена даваат отворена подршка кој е вистинскиот избор. Јас вистинскиот избор го направив, овие луѓе тука што се го направија, ние сакаме Македонија да оди напред, а не да остане заглавена во тајните средби помеѓу овој трилинг Ашови кој што е познат на Македонија изминатиот денес.